Започна рушењето на објектите кои се наоѓаат на трасата на булеварот Партизанска во Штип. Објектите кои датираат од пред половина век се рушат со цел да се продолжи изградбата на булеварот Партизанска со нов кружен тек и подобрување на патната инфраструктура во градот. 10 семејства кои беа сместени овде ќе добијат типски куќи, со што ќе го решат своето стамбено прашање. Постигнавме договор со жителите на овие објекти кои што датираат повеќе од 50 години и се веднаш до населбата 8 Ноември, да истите бидат срушени. Станарите и жителите на овие објекти потпишаа договор со Општина Штип за добивање на типски куќи, типски објекти. Повеќе од 10 семејства ќе бидат сместени во новите типски објекти кои што се наоѓаат во населбата Света Недела, а овде продолжуваме со активностите на булеварот Партизанска и очекуваме до крајот на летото, согласно динамиката, на оваа локација каде што сега се наоѓаме да има еден прекрасен кружен тек и поврзување на булеварот Партизанска помеѓу населбите 8 Ноември, Сењак 4 и населбата Баби. Типските куќи кои се во завршна фаза, сместени во населбата Света Недела, ќе бидат целосно завршени во наредните неколку дена и ќе бидат ставени во функција. Во меѓувреме, семејствата се сместени привремено кај роднини и пријатели, а на располагање и студентскиот дом во центарот на градот. Поголем процент од станарите се сместија кај нивни роднини, кај нивни пријатели, затоа што типските куќи во меѓувреме интензивно се работат. Во прашање се денови кога истите ќе бидат ставени во функција. Еден мал дел се сместени во приватен објект, кој што практично ние го мониторираме. Така да, верувајте, многу брзо типските објекти ќе бидат ставени во функција. Тие се согласија, затоа што во прашање само неколку денови да отстапат заради динамиката на градбата на булеварот Партизанска. Булеварот Партизанска започна да се прави изминатиот период, но активностите беа прекинати заради овие објекти. Со отстранувањето на истите ќе продолжи реконструкцијата, ќе се изгради нов кружен тек и ќе се постави 20-метарски крст.